Почитувани представници на медиумите, уште на самиот почеток би сакала да кажам дека граѓанската опција за Македонија, ГРОМ, со згрозување ги следеше последните инциденти во автобусот број 65 меѓу децата од албанска и македонска етничка припадност. Ние таквото насилство остро го осудуваме и бараме надлежните органи што поскоро да ги идентификуваат и казнат извршителите на насилството. Ние од ГРОМ знаеме дека секој родител, секоја мајка во последните неколку години со страв го испраќа своето дете на училиште, усплашена од заканата за можно насилство било од едната или од другата страна. Токму таков пример имаше и во Карпош, во ГУЦ, Здравко Цветковски, каде во една таква тепачка еден млад албанец го загуби животот, бранејќи го своето другарче македонец од насилни од ваков тип. Ние од ГРОМ не сакаме и нема да дозволиме вака да се одвиваат работите меѓу младите. Она што и нас посебно не загрижува е што се добива впечаток дека станува збор за смислен напад врз невини деца, дел од нив малолетни, со бейсбол папка во автобус број 65 пред Стајковци, изведено од луѓе со 2 голфа и десетина маскирани напаѓачи. Ваквиот напад може да доведе до сериозни последици во меѓуетничките односи, а веќе има направено сериозни штети што се огледа и во говорот на омразата и заканите кои се шират преку социјалните мрежи. Апелирам до сите родители да делуваат смирувачки врз своите деца, зашто омразата носи само поголемо зло. Од тоа какво е домашното воспитување, колку водиме грижа за децата, зависи и нивното однесување надвор. Затоа ГРОМ инсистира дел од одговорноста за превенирање на ваквите проблеми да понесат родителите. Освен санкционирање на овој последен инцидент, треба да се направат максимални напори за примена на сите превентивни полициски методи за спречување на потенцијалните сторители на вакви кривични дела и насилство. Ваквиот автобуски тероризам стана вистинска закана за мирното живење и на соживот во Скопје. Е ставот на граѓанската опција за Македонија.